Но да, останува со знак прашалник. Но нели, вистината си е таму некаде, си стои и кој ја знае, ја знае, кој не ја знае, не ја знае. Добро, тоа остана некоја си јавна тајна или јавна дискусија, како и да ја наречам. Едноставно, во животот привлекуваме луѓе, поточно во животот привлекуваме луѓе со некаква цел. Тоа ми беше мислата и кога нивната цел ќе заврши за нас, во нашиот живот, тогаш по природен пат се филтрираат тие луѓе и по природен пат се менуваат патиштата. Едноставно, едниот трга на една страна, другиот трга на друга страна. Ние доста сме научиле една од друга, од убави до лоши работи, од споделување до тага, до среќа и до све останато. Јас сум преблагодарна за тоа и за целата поддршка која што сум ја добила од нејзе лично и буквално сме живееле заедно и сме биле дел една од друга. Така да сум навистина преблагодарна и ја посакувам целата среќа на овој свет. Со причина се случува све што се случува, така да нема тензија, нема негативна енергија. Секој си го води својот пат, онака како што знае, како што сака и што е најбитно, како што одбира. Затоа што на крајот од денот одбираме како го одиме нашиот пат. Морам да те прашам дали честиташе за нејзината, ете, веридба и, да кажам, ете, таа се омажи пред извесно време. Да, секако дека доби честитка и драго ми, и навистина се радувам. Пак ќе кажам, секој на крајот си ја заслужува својата среќа.